Пратеничкот Нов Зеланд поднесе оставка по повеќе обвинувања за кражба во продавница. Голорис Гахраман од партијата на Зелените наводно три пати крадела од две продавници за облека. Поранешната адвокатка на Обединетите нации за човекови права влезе во историјата во 2017 година како прв бегалец во владата на Нов Зеланд. Рекла дека поради стрес почнала да се однесува чудно. Изневерив многу луѓе и многу ми е жал, додава таа. Гахраман побегнала од Иран со своето семејство како дете и добила политички азил во Нов Зеланд. Таа денес поднесе оставка откако на социјалните мрежи се појавија снимки од надзорните камери на кои се гледа како зема дизајнерска чанта од бутик во Оукленд, јавува BBC.